Најголем проблем се големите диви депонии, зашто нивното самозапалување предизвикува еколошка катастрофа која тешко се контролира. Куманово има три комунални редари и еден инспектор, а четири диви депонии, кои два пати годишно се чистат и зазеленуваат, но несовесните граѓани повторно ги полнат со отпад. Според мене главниот проблем е недостаток на капацитетност на обштините во инспекцијскиот надзор, дополнително недоволен ангажман од Министерството за внатрешни работи, бидејќи самите имаат овластување да постапуваат по вакви случаи и предмети, но за жал се пасивни. Од коалицијата Алијанса и Алтернатива најавија дека нема да го подржат законот за увоз на отпад од странство, кој е во собраниска процедура. Македонија е сега веќе една легална депонија сама во себе. Прво треба да ги реши регионалните депонии, па и локалните депонии, која што врие на секаде низ територијата на нашата држава и треба да се изнајде решение, а не да се донесе и да се увезува отпад. Русино ќе биде регионална депонија во следниве 5 години, а за понатаму на ниво на Полошкиот регион се разгледуваат уште две локации, во Јегуновци и Желино, рече градоначалникот Таравари. Но тој се сложува Русино да остане регионална депонија ако биде според европските стандарди. Владата е во преговори за издавање дозволи на компанијата Zoka Energy Solution за проект за собирање 600.000 тони отпад на годишно ниво од петте плански региони во земјава. Со термичко рециклирање на отпадот ќе се добие енергија од обновливи извори.